ψευκή, само зборови кои не се искрени. Овој свет слушам етажни приказни, дали нашава една од нив. Би сакал да ти верувам, да се изгубам во свет на љубовта. Дали можам јас повторно да те сакам искрено, а до мене тука си. Дали можеш и ти да ме разбереш, да ме прифатиш, тажен и немозен? Дали можеш да знаеш јас како сум без зборови? Дали можеме да сме вистински? Светна љубовта. Дали можам јас повторно да те сакам искрено, да ми фалиш, а до мене тука си. Дали можеш и ти да ме разбереш, да ме прифатиш, тажен и не? Јас каков сум без зборови? Дали можеме да сме вистински? Вистински?